Добар ден на сите, почитувани претставници на медиумите, почитувани сограѓани. Ставаме крај на 12-годишното криминално и коруптивно владеење на ВМРО-ДПМНЕ. После 12 години лажни ветувања, неостварени проекти и безидејност, на Маријан Ристевски му останаа само лагите за непостоечки бегалски кампови. Лагите и спиновите нема да го спасат Маријан Ристевски од законска одговорност за злоупотребите на парите од општинската каса, што е потврдено од страна на Државната ревизија. А за тоа веќе се интересира и јавното обвинителство. Со изградбата на ситни паркови скулптури, локалната власт на Маријан Ристевски не може да ја скрие економската стагнација, невработеноста, уништениот животен стандард и масовното иселување на младите од Прилеп. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата нудат тим од 27 чесни, вредни, стручни и одговорни луѓе. Наш врвен приоритет се интересите и потребите на граѓаните на Прилеп. Вие сте наш приоритет. Секој од нас е максимално посветен на мисијата да го вратиме животот во Прилеп. Со мене како иден претседател на Совет на општина Прилеп, потребите на секоја урбана заедница ќе бидат ставени на дневен ред на седниците на Советот. Општината ќе биде партнер на граѓаните. Прилеп ќе го добие заслуженото место на мапата развиени европски општини. Почитувани сограѓани, општина Прилеп ви припаѓа вам. Општината е ваш дом. Вие мора да знаете кој и за што го троши секој ваш денар. Тимот на советници на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, заедно со идниот градоначалник на Прилеп, доктор Илија Јовановски, ќе работи отчетно и транспарентно. Вратите на општината ќе бидат отворени за сите. Заедно, со ваша поддршка, го враќаме животот во Прилеп за сите. Ви благодарам.